15 члена комисија ќе прави стручен надзор за контрола на квалитетот на дадените услуги во кардио и кардиохируршките установи. Проверки се прават редовно и досега, но сега ќе се спроведе суперревизија, изјави директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Клековски. Сите поголеми здравствени установи се контролираат еднашка годишно во редовна контрола, а се постапува по претставки редовно. Значи, колку претставки има, толку пати постапуваме. Конкретно, значи, и во Жан Митрев, и во Систина, сите овие години сме имале контроли. Дел од болниците имаат и видеозаписи од самите интервенции. Така што документираноста на, условно да кажам, на потфатите е солидна и дава основа за евалуација дали е оправдано или неоправдано тоа што се направило. Во низата прашања и покрај се, имаше и такво кое се однесува на објективноста на комисијата. Можеме да избереме да веруваме или да не веруваме. Значи, комисијата има врвни доктори од сите клиники. За повеќето постапки што ние ги финансираме, има точно одредени протоколи по кои се постапува. Ја не верувам дека во една 15 члена комисија може да се заташка или да се влијае некако. Огромен број поплаки за енормно наплатени суми има и од пациенти и нивни блиски, врз кои се извршени приватни интервенции во државни болници. Што во такви случаи? Приватните пациенти се надвор од договорот на фондот и не се наша надлежност. Ништо не гледаме во однос на приватни пациенти. Ние и во државни болници приватно направени интервенции се надвор нашиот делокруг на работа, бидејќи нашиот делокруг на работа е тоа што го финансираме, тоа што фондот го плаќа. Севкупната работа на здравствените установи регулира Министерството за здравство и соодветниот инспекторат. Освен споменатата комисија, ќе функционира и суперревизија, составена од странски експерти, која, појасни Клековски, ќе внесе дополнителна доверба кај граѓаните.